Филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев денес беше дел од програмата на УНЕСКО посветена на мистичниот турски поет Ахмет Јесеви, а по повод 4 мај денот на турската култура. Пред студентите од филолошкиот факултет кои го студираат турскиот јазик, како и во присуство на голем број турски студенти на УГД, беше презентиран мал сегмент од големото турско културно богатство. Токму турската култура денес представува еден збир на екстремностите од западната и од источната култура и традиција. Денес турската култура се стреми што повеќе да го придобие, односно белегот на модерна, западна култура, но сепак ги задржува традицијата и верските обележја. Оваа и минатата година УНЕСКО ги посвети на поезијата на мистичниот турски поет Ахмет Јесеви. Повеќе од 300 настани во светот се организирани во негова чест, а од денес на оваа листа е и филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев со културен настан во чест на Јесеви и презентација на поетските преводи на неговата поезија од страна на студентите на турски јазик на Универзитетот Гоце Делчев. Навистина е голем успех нашите студенти да преведат мистична поезија од Ахмет Јесеви на македонски јазик. Се надеваме дека овој надпревар, поетски преведувачки надпревар, дека ќе продолжи во иднина, дека ќе прерасне во една традиција. Илхам Јемин е преведувач од турски на македонски јазик со посебна наклонетост кон превод на источната поезија и филозофија. Тоа е единствениот преведувач на поезијата на Ахмет Јесеви на македонски јазик. Овој голем поетски духовен гений дури и денеска и практично ги одухотворува луѓето во ова време на немири и несогласувања меѓу луѓето. Тој уште пред толку стотини години порачал луѓето да се сакаат без разлика на која религија или идеологија им припаѓаат. На катедрата за турски јазик на Универзитетот Гоце Делчев годишно се запишуваат околу 20 студенти, што се цени како солиден интерес кој универзитетот се обидува да го зголеми со презентација на можностите за вработување на овој кадар, но и со можности за студиски престој во Турција.